A stotici presudi ima... Sudske policajce Vladimir Ivićić od Titola je tuži Bitovska apelacija kada što raboti za nisvoden nadomest za rabota vo smeni i za rabota vo vremena nedelen odmor. Основниот суд го судува во негова корист, но по жалба на тужениот одлучува Штипскиот апелационен суд и го одбива барањето на Литовски за исплата на овие надоместоци. Пресудата е донесена во октомври, а само една година предходно за негов колега Штипска апелација носи сосема спротивна пресуда. Работата да е уште по-абсурдна, никакви измени нема во законската регулатива. Законот е потполно истиот кој што беше и тогаш и сега, и за тој период кога тужи колегата, и за периодот кога јас тужам. Ова пресуда не е еден пример за двојњаци во македонските судови. Предходно за истите тужбени барања, голем број судски полицајци добивале пресуди со кои се одобрувале на донесоците за работа во смена и неделен одмор, но во последната година пресудите се поинакви. Сега се прашувам јас, дали тогаш судот законски судеше или судовите општо во цела Македонија, затоа што правосилни пресуди имаме. Или пак сега со овие последните пресуди, како мојата пресуда што е, кај што не следува. Владимир Литовски, кој е и председател на независниот синдикат на судската полиција на Македонија, вели дека за оваа негова пресуда поднел представка до судскиот совет, побарал ревизија на предметот и од Врховниот суд, а подлошве неправдата да ја бара и пред судот за човекови права во Србија. И то последниве 5-6 години.